Во битола, сред чаршија, го сретнав него. Во очи тој ме погледна, во мисливе ни остана. Сретнав мома на широк сокак, да ја земам одма посакав, заљубив едни очи чудесни, небесно заносни. Добра вечер, почитувани посетители, драги пријатели, почитувани гледачи на Македонската телевизија, почитувани слушатели на Македонското радио, корисници на интернет и драги нашинци кои што ширум светот, ја следите програмите на Македонската телевизија преку сателитската мрежа. Добре дојдовте во градот под Пелистер, град на пајтоните, тајфите, поемите, град на конзулите, град кој знае да го сочува духот на минатото, да не врати во реалноста, град кој знае да ни го покаже вистинското постоење на серенадите. Ви велиме добра вечер и добре дојдовте на уште едно шесто поред дружење со серенадите на Широк Сокак. Еве на почетокот сме на втората фестивалска вечер, овде во прекрасниот амбиент, во летната бавча пред овот на Арама, каде ќе прозвучат 19 нови композиции на традиционалните градски мелодии. Овој пат, за прв пат, ќе има композиции со карактерно медитеранско звучење, но сепак прилагодено на овие наши простори, на овој дух, близок на нашата музичка душа. Со Пајтон идам ливе теве да те видам, ја излези на пенџер мило ливе да ти запеам, да ти запеам, да те погледнам, да ја сетам љубовта преку мерак песната. Цела вечер, мило либе, на пенџер стојам. Тебе, мило, со песна те чекам да ми дојдеш. Јас ширум пенџер ке ти отворам, само тебе. Само тебе во очи да те погледнам. Фестивалот Серенада на Широк Сокак се одржува во Организација на Сдруженијето на граѓани од областта на музичката култура Серенада. И оваа година, драги пријатели, по шести пат, продолжува традицијата на серенадите под покровителство на градоначалникот и Советот на Обштина Битола. Фестивалот е во склоп на Битолското културно лето, кое е подпомогнато од Министерството за култура на Република Македонија. А сега го поканувам градоначалникот на град Битола, господинот Златко Вршковски, да го отвори фестивалот. Господине градоначалник, повелете. Почитувани дами